Киев, на почеток на војната, Киев беше под опсада и тогаш нормално поинаку се чувствуваше војната. Од тогаш една сосема друга ситуација, една чудна нормалност има. Значи, навечер Русите го бомбардираат Киев често, секој втор ден, со дронови и со ракети, а преку ден животот е сосема нормален. Значи, луѓето си одат на работа, седат по кафани, децата одат во градинка, одат во школа, нема да приметиш, нема да се примети дека постои војна, се додека не дојде ноќта и тогаш доаѓаат дроновите и ракетите и така натаму и се вклучува, сирените се вклучуваат и не можат луѓето да спијат, има експлозии и такви работи. Но генерално се навикнале на тоа, затоа што трае војната веќе скоро 4 години и тоа е дел од секојдневието на тие луѓе. Значи, ретко кој веќе и оди во тие скривници долу, пошто во почеток, кога ќе почнат сирените да свират, имаш некои 20 минути да одиш во скривница. И одеа сите во скривници, сега не, ретко кој да оди.